Приоритетите на работа на државата во моментов се уставните измени и вклучувањето на бугарите во уставот, изјави шефот на државата Стево Пендаровски на панел дискусијата за иднината на проширувањето на Европската унија. Таа обврска е јасна и неспорна и таа обврска треба да ја завршиме со вклучувањето во уставот на оние 3.500 наши граѓани кои на последниот попис се изјаснија за етнички бугари во преамбулата и во нормативниот дел на идентичен начин на кој беа вклучени предходно и другите делови од народи кои живеат кај нас. И во ова прилика Пендаровски го искористи моментот да испрати порака до пратениците за уставните измени. Ги повикувам сите проевропски политички партии и пратеници во собранието да го направат својот избор. А тој избор е едноставен. Или интересите на партијата, или европската иднина на македонската држава. Алијанса за албанците уште еднаш се врати на темата дека со вклучувањето на бугарите треба да се отстранат 20% како дефиниција за албанците, но премиерот Димитар Ковачевски го повтори ставот дека бугарите остануваат приоритет. Јас лично сметам дека ние имаме приоритет овој пат да ги исполниме обврските кои што произлегуваат од преговарачката рамка, а која што преговарачка рамка е прифатена од страна на собранието со заклучоците за кои што гласаше и нормално партијата Алијанса за албанците. Меѓутоа да видиме дискусијата како ќе се одвива, но сепак сметам дека треба да се држиме до она што е приоритетно. Евроамбасадорот Дејвид Гир рече дека не сака да се вклучи во расправата за уставните измени, но бара политичка одговорност од политичките фактори. Во дебатата во врска со промените на уставот, освен да кажам дека секако е тоа суверена одлука на државата која што треба да ја превземе или не, и дека не треба да се... И не сакам да поттикнам никого да навлезе во оваа дискусија, туку да повикам на отвореност, политичка одговорност и да се има предвид дека долгорочните цели и интереси на оваа земја и нејзината иднина во рамките на Европската унија треба да се имат предвид. Работната група која ќе се занимава со амандманите за уставните измени утре заседава. Председателката Маргарита Каса Николовска рече дека се работи постепено и се уште не е дојдено до суштинското прашање за формулирање на амандманот за вклучување на бугарите. Сите ние сакаме колку е возможно побрзо да се заврши суштинската расправа. И во таја насока, од која ќе почнеме и да работиме на суштинската расправа, ќе добивате информации, транспарентноста ќе биде застапена, без било каков проблем. Македонија мора да ги донесе уставните измени до крајот на оваа година, поточно до ноември, кога се очекува да заврши скрининг процесот. Доколку не се направат уставните измени, земјата повторно ќе биде блокирана на патот кон Европската унија.